Ръжът сами го отгледуваме, сами го садиме, сами го сечеме. Најголем проблем е овдека да се најде мајстор што го работи овако нешто. Значи, веќе тие стари мајстори се изумрени. И имаме исто двајца мајстори кои што се многу ретки. Да нема ништо вештачко, нема ништо вештачки материјали, буквално све што е од природата.